Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги пријатели, во нашето проучување на Евангелието според Матеј стигнавме до глава 14. И во оваа глава читаме за опозицијата со која се соочи Господ Исус, која пак заврши со неговата смрт на крстот на Голгота. Но, тоа што Матеј сака да го имаме на ум при сето ова, е дека сепак Господ Исус беше во контрола над се што се случува, и тоа ќе ни станува се појасно како што се приближуваме до крстот. Да почнеме со читање на текстот. Доколку имате Библии, ќе ве замолам да отворите кај глава 14 и да читате заедно со мене. Стих 1. Во тоа време гласот за Исус дојде и до Ирод, четворовласникот, кој им рече на своите починети: тоа е Јован Крстител, тој воскреснал, па затоа и стануваат чуда преку него. Зошто Ирод вели дека Јован Крстителот воскреснал? Матеј ни дава ретроспективен извештај за неговата смрт, односно во следните стихови ќе ни каже како се случи Јовановата смрт. Всушност, Ирод беше човекот кој го предаде Јован Крстител да биде убиен, а сега, кога слушна дека Исус прави чуда и проповеда за царството, си помисли дека Јован се вратил од мртвите. Некој можеби ќе си рече: тоа е суеверно, и јас би рекол да, Ирод беше навистина суеверен човек. Тој не само што го уби Господовиот претходник, туку верувам дека беше подготвен да го стори истото и со Господ Исус. Некој можеби ќе рече: во ред, но денес луѓето не се толку суеверни како што биле порано. Навистина, можеби денес луѓето се понапредни во многу аспекти, но и тоа како се уште веруваат во суеверни идеи. Самата популарност на астрологијата е многу добар доказ за тоа. Не само тоа, туку и се поголемата популарност на паганските религии е симптом на човековата суеверност. Би рекол дека токму тоа е една од главните одлики на денешните луѓе. Некои од нив се нарекуваат атеисти, а сепак стануваат дел од некои култови или пак веруваат во некои нешта поради кои не можете а да не се запрашате. Како можат луѓе кои тврдат дека се интелигентни да веруваат во вакви нешта? Сетете се дека во еден дел од Евангелијата самиот Господ Исус вели дека иако луѓето го отфрлаат, сепак тие би прифатиле некој човек кој би дошол во свое име. Ќе дојде момент кога ќе се појави Антихристот и тој ќе дојде во свое име, со цел да ги заведе луѓето и што е најлошо, тие ќе го прифатат. Затоа велам дека човековата природа се нема променето. Ние мислиме дека сме цивилизирани бидејќи науката ни е понапредна во споредба со онаа на евреите од првиот век, но луѓето во суштина не се толку многу поинакви. Слушнете го извештајот на Матеј за смртта на Јован Крстителот. Стих 3. Зашто Ирод, кога го фати Јован, го врза и го фрли во затвор заради Иродијада, жената на брат му Филип. Додека читаме за Ирод, сакам да забележите колку тој зависеше од мислењето на другите. Во овој стих се вели дека го фрли Јован во затвор поради Иродијада. Потоа ќе донесе уште неколку одлуки мотивирани од мислењето на другите. Стих 4. Бидејќи Јован му велеше: не доликува да биде твоја. Јован Крстителот беше директен човек. Тој немаше влакна на јазикот. Стих 5. И сакаше да го убие, но се плашеше од народот, зашто го сметаа за пророк. На Ирод му беше важно мислењето на народот. Стих 6. А кога му беше роден ден на Ирод, ќерката на Иродијада играше пред гостите и му угоди на Ирод. Иродијада многу добро знаеше каков човек е Ирод и дека преку нејзината ќерка ќе може да допре длабоко во него и да го добие тоа што го сака. Танцувањето на младата девојка го освои Ирод. Стих 7. Затоа тој и се заколна дека ќе ѝ даде што и да побара.
Тој очекуваше дека барањето ќе биде поврзано со некое материјално богатство. Стих 8. И таа, подучена од мајка си, рече: дај ми ја овде начинија главата на Јован Крстител. Иродијада го мразеше Јован, бидејќи тој зборуваше против нејзиниот грев. Стих 9. И се загрижи царот, но заради заклетвата и гостите своји нареди да ја дадат. Може би главната причина поради која Ирод ја послуша е фактот што се плашеше од другите, што тие ќе мислат ако се предомисли. Очигледно е дека му беше важно мислењето на луѓето. Стихови 10 и 11. Па прати, та ја одсекоа главата на Јован во затворот и ја донесоа главата негова на чинија и ја дадоа на девојката, а таа ја однесе на мајка си. Зарем ова не е садистичен и жалосен настан? Извештајот за смртта на Јован многу добро ни кажува какво беше општеството во тоа време. Човековата природа не се менува. Погледнете ја и нашата современа култура. Каде и да се свртите, ќе видите убиства и похота. Не само тоа, но денешните луѓе го нарекуваат доброто зло, а злото добро. Стих 12. Учениците пак негови дојдоа, го земаа неговото тело и го погребаа, па отидоа и му јавија на Исус. Ке дојде момент кога Ирод ќе се подигне и против Господ Исус, но неговиот час се уште не беше дојден. Стих 13. Штом го чу тоа Исус, замина оттаму со кораб во пусто место сам, а народот, штом дозна за тоа, тргна по него пеш од градовите. Овој стих ни открива колку Исус беше популарен помеѓу народот. Тие беа подготвени пеш да одат по градовите само да стигнат до него. Стих 14. И кога излезе Исус, виде многу свет и се смилува над нив и ги излекува нивните болни. Веќе неколку пати во ова Евангелие, Матеј ни кажува дека народот донесе кај Исус болни и тој ги излекува, без при тоа да ни даде конкретна бројка на исцелените. Моje мислење е дека во текот на неговата 3-годишна јавна служба, Господ Исус исцели илјадници луѓе. За разлика од денешните така наречени исцелители, Господ Исус навистина ги исцелуваше луѓето и тоа им беше повеќе од јасно на очевидците. Никој не се осуди да ги оспори неговите чуда. Продолжуваме со читање. Стих 15. А на стемнување се приближија до него учениците негови и рекоа: местово е пусто, а и доцна е веќе. Пушти го народот да оди по селата и да си купи храна. Апостолите дојдоа да кажат кој е проблемот и дадоа одредено решение кое не му се допадна на Господ Исус. Слушнете го неговиот предлог. Стих 16. Но Исус им рече: нема потреба да одат, дајте им вие да јадат. Ова чудо е запишано во сите 4 евангелија. Лично сметам дека тој факт ни дава до знаење колку е важно самото чудо. Апостолите сметаа дека знаат што треба да се направи во ситуацијата и затоа му предложија на Господ Исус да го пушти народот да си оди дома. Но, ако Исус ги послушаше, тие тој ден немаше да бидат сведоци на многу големо чудо. Стих 17. А тие му рекоа: ние имаме само 5 леба и 2 риби. Што всушност се обидоа да направат апостолите? Тие се обидоа да го решат проблемот на логичен начин, односно да ги испратат луѓето по дома. Кога Господ Исус им кажа да ги нахранат луѓето, тие само кажаа што имаат на располагање: 5 леба и 2 риби. Тоа што Господ Исус ки им го покаже е дека во неговите раце и 5 леба и 2 риби се доволни за да се нахрани толку голем народ. Црквата треба да биде поучена од оваа случка. Ние не можеме да ги решиме проблемите на луѓето на наш начин или со наши ресурси. Пример. Наместо да ги праќаме луѓето по психијатри за да добијат помош за нивната душевна состојба,
треба да ги донесеме пред Господ Исус. Наместо да ги праќаме по хуманитарни организации за да ги нахраниме, треба црквата да истапи и да ја покаже својата вера на дело и да помогне. Стих 18. Тој им рече: донесете ми ги тука. Ова се навистина мокни зборови. Господ Исус не им рече: не е тоа доволно, туку, донесете ми ги тука. Од другите евангелија дознаваме дека 5 леба и 2 риби беа всушност ручекот кој едно момче го имаше земено со себе. Човечки гледано, со 5 леба и 2 риби не би можеле да се нахранат 5000 луѓе. Не знам што апостолите си мислеа кога ги слушнаа овие зборови, но сепак беа послушни. Стих 19. И откако му заповеда на народот да седне по тревата, ги зеде 5 леба и 2 риби, погледна кон небото, ги благослови, ги прекрши и им ги даде лебовите на учениците, а учениците на народот. Апостолите првично се ставија во улога на луѓе кои ќе го решат проблемот. Но, откако Господ Исус ја размножи храната, тие почнаа да му служат на народот. Зарем тоа не е главната задача на црквата денес? Ние не сме повикани на луѓето да им даваме нешто од нас, туку тоа што Господ сака да им го даде преку нас. Ние сме повикани да бидеме отворени за Господовото дејствување преку нас, а не да му кажуваме на Господ Исус како да се справи со потребите на луѓето. Немам ништо против идеите и предлозите за тоа како црквата треба да функционира, но денес нам најмногу од се ни се потребни луѓе кои се подготвени да служат, а не луѓе кои само даваат предлози што треба да се направи. Како што Господ Исус им го даде лебот на учениците, за тие да го раздадат на народот, така денес тој ни го дава Божиот збор, кој треба да го споделиме со оние чии души гладуваат. А за тоа да се случи, потребни ни се луѓе кои сакаат да служат. Стих 20. И јадеа сите и се наситија, и кренаа 12 кошеви полни со останати парчиња. Самиот факт што на крајот останаа 12 кошници полни со храна ни укажува дека луѓето доволно се најадоа, а имаа повеќе храна од доволно. Тоа е само уште еден доказ за Господовата способност да се погрижи за сите наши потреби, тогаш кога искрено му веруваме и му се предаваме. Продолжуваме со читање. Стих 21. А оние што јадеа беа околу 5000 мажи, покрај жените и децата. Зарем не е логично да предпоставиме дека со секој маж имаше по една жена и дете? Ако е тоа така, тогаш Господ Исус нахрани околу 15.000 луѓе, а јас лично сметам дека сигурно имаше и повеќе од тоа. Следна е случката кога тој одеше по вода. Стихови 22 до 24. И веднаш ги повика Исус учениците своји да влезат во кораб и да минат од другата страна пред него, додека тој да го распушти народот. Па штом го распушти народот, тој се искачи на планината за да се помоли насамо. И таа вечер остана таму сам, а коработ веќе беше насред море и брановите го удираа, зашто ветрот дуваше спротивно. Ова е многу интересна слика на моменталната состојба во која се наоѓа црквата. Како што Господ Исус се качи на планината да се помоли насамо, а апостолите се мачеа со брановите, така моментално Господ Исус е воздигнат и се наоѓа од десната страна на таткото, а црквата е оставена да се соочува со бурите на животот. Но, важно е да знаеме дека не сме сами. Стих 25. Но, на четвртата стража преку ноќта, дојде Исус кај нив, одејќи по морето. Матеј вели, дојде Исус кај нив. Кога пишува за четвртата стража преку ноќта, тоа се однесува некаде од прилика на изгрејсонце. Како што Исус дојде кај апостолите, така еден ден ќе дојде по својата црква. Но, во меѓувреме, е многу важно да знаеме дека не сме сами, бидејќи Господ Исус ни го испрати Светиот Дух
да биде со нас. Стих 26. А учениците, штом го видоа како оди по морето, се уплашија и рекоа: тоа е привидение, и од страв извикаа. Во Евангелието според Марко пишува дека Исус ги забележа учениците како се борат со брановите. Кога ќе го обработиме тоа Евангелие, ќе дадам подолг коментар на овој настан. Но тоа што засега треба да го имаме на ум е дека кога учениците го видоа како оди по водата, си помислија дека станува збор за дух. Некој можеби ќе рече: зарем не беа и тие суеверни? Јас би се согласил. Не знам дали претходно имаа видено дух во животот, но сепак претпоставија дека дух им се приближува. Господ Исус забележа дека се уплашија. Слушнете која беше неговата реакција, бидејќи тој сакаше да ги смири. Стих 27. Но Исус веднаш почна да зборува со нив и им рече: не бојте се, јас сум, не плашете се. Кога и да се соочуваме со некаков страв во животот, верувам дека Господ Исус и нам ни го вели истото: не плашете се, не бојте се. Стих 28. А Петар, одговарајќи му, рече: Господи, ако си ти, заповедај да дојдам кај тебе по водата. Некои луѓе велат дека Петар не требаше да го побара ова и дека преку ова негово барање всушност на некој начин го искушуваше Господ. Не се согласувам со тој заклучок. Јас верувам дека треба да бараме и очекуваме големи нешта од Господ. Стих 29. И Исус му рече: дојди. Па штом излезе од коработ, Петар тргна по водата за да оди кај Исус. Имам слушнато како некои луѓе велат: Петар не успеа во тоа што се обиде да го стори. Но Библијата не го вели тоа. Забележете како Матеј во стихот вели дека Петар тргна по водата за да оди кај Исус. Со други зборови, ова значи дека Петар чекореше по водата. Тој побара нешто големо од Господ и го доби тоа што го побара. За разлика од другите апостоли на кои не им текна да се осмелат да чекорат по вода, Петар имаше такво искуство. Стих 30. Но, кога го виде силниот ветар, се уплаши, почна да тоне и извика: Господи, спаси ме. Знаете ли дека ова е всушност една од најкратките молитви во Библијата? А сепак Господ ја исполни во истиот момент. Немам ништо против долгите молитви, но ако Петар почнеше да се моли како што некои луѓе денес се молат, сигурно целосно ќе потонеше во водата. Тој знаеше дека мора да биде директен и веднаш да го побара тоа што му треба. Ми се допаѓа оваа кратка молитва и мислам дека е добро и ние денес да ја користиме кога се наоѓаме во непријатна ситуација. Стих 31. Исус веднаш му подаде рака, го фати и му рече: Маловернику, зошто се посомнева? Проблемот на Петар беше тоа што го тргна погледот од Исус и го насочи погледот кон брановите. Денес околу нас има многу бранови, а ние, како христијани, сме повикани да гледаме кон Господ Исус и да не се плашиме од околностите. Тоа е од исклучителна важност. Стихови 32 и 33. И кога влегоа во коработ, ветрот престана, а оние што беа во коработ му пристапија, му се поклонија и рекоа: навистина, ти си Синот Божи. Господ Исус го направи ова чудо за верата на неговите апостоли да биде зацврстена. Би сакал да го пофалам апостол Петар, бидејќи беше доволно храбар да побара од Господ Исус да му дозволи да чекори по вода. Да, вистина е дека по неколку чекори тој пропадна, но не би сакал да го обвинувам поради тоа, бидејќи јас сум таков. Можеби и вие сте такви. Јас многу пати во животот сум исчекорил во вера и потоа сум погледнал кон брановите и сум почнал да тонам. Овој настан ни е запишан за поука. Да знаеме дека не можеме истовремено да му веруваме на Господ
и да се плашиме од животните опасности. Стихови 34 до 36. Па откако преминаа, дојдоа во земјата Генисарецка. Луѓето од тоа место, штом го познаа, разгласија по целата таа околија и ги донесоа кај него сите болни. И го молеа да се допрат барем до крајот на неговата облека, и тие што се допреа, се излекуваа. Повторно сакам да го насочам вашето внимание кон фактот дека Господ Исус исцели многумина. Верувам дека Матеј со намера го нагласува тој факт. Тука ќе го завршиме денешното проучување. До следното, Бог нека ве благослови. Слушнавте епизода од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на подкаст платформите како што се Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите епизоди, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да ни оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetotopисmo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо на Facebook и Instagram. Епизодите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.